Почитувани граѓани, почитувана јавност, сакаме да ве информираме дека дволичното однесување на советничката група на ВМРО ДПМНЕ во Советот уште еднаш дојде до израз на денешната 25-та седница на Советот на општина Газиваба. Именно за прв пат во последните 11 години општина Газиваба носи ребаланс на буџетот за дополнителни средства од 41.260.000 денара, кои ќе бидат наменети за капитални проекти, кои ќе се однесуваат на повеќе населени места, и тоа почнувајќи од приклучокот за вода за пиење во населените места Раштак и Булачани, развојната програма и капиталните проекти за изградба на системи за одводнување атмосферски води во населба Триангла, изградба на нова детска градинка во Стајковци, изградба на системи за одводнување и приклучување на отпадните води во Јурумлери, програмата за изградба на системи за одводнување и прочистување на отпадните води во населените места Трубарево и Дризово, планот за изградба на спортско-рекреативниот центар Црешево Стајковци, проектот за изградба на комунална и сообраќајна инфраструктура во населбата Хиподрум 2, планот за изградба на топловодна инсталација во населбата Триангла и Хиподрум, изградба на 2 монтажни паркинг гаражи во населбата Автокоманда. ВМРО ДПМНЕ не сака модернизација на уличното осветлување, односно замена на старото училишно осветлување со нови штедливи лед сијалици, како и комплетна програма F во урбанистичкиот план, каде се предлага изградба на нови улици, тротоари, проектирање и реализација на голем број на капитални проекти за граѓаните на општина Газиваба. Со еден збор, сите капитални проекти за изградба на локалниот пат Бутал-Раштак, новата улица во Булачани во должина од 1 километар, како и локалниот пат во Виниче од километар и 200 и комплетна реконструкција на патот Хиподрум-Илинден и уредувањето на каналот во село Сингелиш. Освен тоа, советниците на ВМРО ДПМНЕ не ги поддржаа ниту програмите за културата и културните манифестации, односно културното лето 2019 година, програмите за протоколарни активности, фондации на граѓани, за спорт и училишен спорт во општина Газиваба, програмата за културни манифестации во училиштата, како и програмата за социјална заштита. Граѓаните треба да знаат дека ВМРО ДПМНЕ даде позитивно мислење на расправите на комисиите на Советот без ниту една забелешка од нивна страна на вчерашните одржани комисии на Советот. Од тука порачуваме дека обструкциите на советниците на ВМРО ДПМНЕ нема да не поколебаат ниту во еден проект кој што сме го ветиле, имаме обезбедено пари и средства и ќе ги реализираме со цел за подобра и посовремени и услови за граѓаните на општина Газиваба. ВМРО ДПМНЕ треба да знае дека мнозинството од еден глас повеќе им дава поголема одговорност кај граѓаните. Тие јасно треба да одговорат во чиј интерес ќе работат, дали за граѓаните или за нивните партиски шефови Мицковски и Јанјушев. Граѓаните имаат право да ја знаат вистината. Јас и советничката група на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата продолжуваме да работиме во интерес на граѓаните и ниту една обструкција нема да не спречи ниту поколеба.